студиото со вас, Валентин Николовски. Почитувани гледачи, добар ден, во вестите на Сител во 16 ќе гледате. Продолжува интензивното чистење на градот, како што најави новиот скопски градоначалник Орце Ѓорѓиевски. Продолжуваат реакциите по апсењето на директорот на Агенцијата за ИПАРД програмите. СДСМ тврди загрозени се 128 милиони евра. Министерот Трипуновски негира. Агенцијата е посебно тело. Правдата ќе ги стигне сите. Нова средба на македонските и бугарските историчари. Што е ново договорено и што е спроведено од претходните средби? Вештачката интелигенција нема да ги замени лекарите, туку ќе им помага. Со дигитализација на македонскиот здравствен систем, податоците да го следат пациентот, а не обратно. Раст на цените на угостителските услуги може да има ефект врз туризмот во Охрид. Силен руски напад врз Днипро. Унгарија ќе добие догодишно изземање од американските санкции за руска нафта и газ. Од Сителовите репортери на теренот, Габриела Лескова за чистењето на метрополата за 72 часа. Акцијата за почисто Скопје е во полнек. Новиот градоначалник Орце Ѓорѓиевски и надлежните служби имаат рок до недела навечер да го реализираат предизборното ветување за чист и уреден главен град. Дали екипите на теренот работат со забрзано темпо и што смета јавноста, дали акцијата ќе доносе видлив резултат, во живо ја прашувам Габриела Лескова. Добар ден, Тино. Денеска ние направивме неколку часовна обиколка низ Скопје. Бевме скоро во сите општини. Од оно што можев да го забележам на терен е дека навистина интензивно продолжува да се чисти главниот град. Забележав голем број на возила специјализирани кои што ги празнат контейнерите. Меѓутоа низ различни улици сепак беше различна ситуацијата. Некаде контейнерите беа навистина празни и изчистени, меѓутоа други сепак се уште беа преполни со отпад. Имаше отпад во контейнерите, меѓутоа и околу нив. Ги прашавме и граѓаните кои се нивните очекувања практично од оваа акција за чисто Скопје. Воглавно нивните коментари и очекувања се позитивни. Меѓутоа, од друга страна пак се револтирани бидејќи властите оставиле ѓубре да се трупа во контейнерите веќе неколку месеци. Очекуваат вакво и со забрзано темпо практично да се исчисти и да продолжи да се чисти главниот град. Во продолжение гледаме денешната слика од тоа како се чисти Скопје. Акцијата за почисто Скопје е во полнек. Ѓорѓиевски и надлежните служби имаат рок до утре вечер да го реализираат предизборното ветување за уреден и чист град. Екипите на терен работат со забрзано темпо, но јавноста будно следи. Дали оваа акција ќе донесе вистински резултати? Јас се надевам дека ќе донесе, а ќе бидам многу радосен ако донесе. Се што почне треба да донесе резултат. Какви се вашите очекувања од големата акција на собирање на отпад? Чисто политичка работа е тоа. Народот има големи очекувања пред избори, после избори и се не баре исто. Сепак дел од граѓаните се длабоко разочарани, бидејќи долги месеци беше оставено отпадот да се трупа околу и во контейнерите. Еве овие лисија кој треба да ги собере? Кој треба да има редовно вработени, сега испуштија од работа, зашто не знам. Смрди до. Требаше ли порано да се направи? Требаше, ама не го прави. Да имаат повеќе лична и професионална одговорност кон тоа што го работат. Не само тие што чистат, треба да се прашаме и ние што фрламе ѓубре. Зашто гледам од балкон, многу често се случува ѓубрето да го фрлаат или од далеку или од околу, кога се преполни контейнерите да го истураат долу на земја. Така да, колку се криви тие што чистат, толку се криви и оние што фрлаат. Од денешната Сителова обиколка низ метрополата забележавме дека службите се на терен. Со багери и специјализирани возила се собираше ѓубрето од контейнерите. Дел од контейнерите низ главните булевари беа чисти. Покрај други пак не се минуваше поради страшната смрда која произлегуваше од отпадот. Денеска се чисти и коритото на реката Вардар.
Ултиматумот кој Ѓоргиевски сам си го постави, чиј зград за 72 часа истекува утре вечер во 20 часот и 30 минути. Габриела Лескова, Сител телевизија. Продолжуваат реакциите по апсењето на директорот на Агенцијата за ИПАРТ програмите. СДСМ тврди загрозени се 128 милиони евра. Министерот Трипуновски негира. Агенцијата е посебно тело. Правдата ќе ги стигне сите. Нова средба на македонските и бугарските историчари. Што е ново договорено и што е спроведено од претходните средби? Продолжуваат реакциите по апсењето на директорот на платежната агенција за ИПАРТ програмите Илија Стоилев за примање мито. Екс-министерот за земјоделство и пратеник на СДСМ Љупчо Николовски тврди дека коруптивните шеми и скандали на кадри на ВМРО-ДПМНЕ во земјоделството ја доведуваат во прашање европската поддршка за реализација на ИПАРТ 3 програмата вредна 128 милиони евра. Од друга страна, актуелниот министер Цветан Трипуновски вели агенцијата е посебно тело кое ќе продолжи да работи согласно законите и не гледа причина за замрзнување на средствата. Од ВМРО-ДПМНЕ потенцираат дека нема да има толерирање на неправилности и одговорност мора да има. Европската унија може да ги стопира парите од ИПАРТ 3 програмата, тврди поранешниот министер за земјоделие Николовски. Ова доаѓа откако директорот на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството Илија Стоилев заврши во 30-дневен притвор, отиземал подкуп за да подпише нецелосен проект од ИПАРТ. Николовски вели дека последиците се огромни и одговорност мора да има. Веќе има најава и тоа е можно да Европската унија ги стопира финансирањата во ИПАРТ 3 програмата од Европската комисија. Во ризик се ставени 128 милиони евра од целата 7-годишна програма. Пари кои требаше да бидат двигател на нашето земјоделство. Тоа значи дека нема повеќе нови повици, најавите за новите повици не може да се отворат, нема нови договори кои што ќе бидат склучени, но исто така и нема исплати за проектите кои што тековно се финансираат. Илјадници земјоделци и агробизнисмени кои ги имаат планирано своите инвестиции на основа на овие средства или веќе реализираат инвестиции, сега се соочуваат со неизвестност, ризик и страв за да не ги изгубат овие вложувања. Министерот Трипуновски смирува, парите не се загрозени. Според него, овој случај е показател дека законите важат подеднакво и за сегашни и за поранешни функционери. Ги повика надлежните институции да го истражат целиот случај до крај. Агенцијата е посебна институција која што има посебен менаџмент, посебен управувачко тело кој што работи согласно нивниот план и активности, така да не гледам никако поврзаност, затоа апелирам дека овој случај треба да се истражи до крај и доколку има одговорност да се делува согласно законот и процедурата. Агенцијата е акредитирано тело кое што ќе си продолжи да работи согласно правилата и процедурите. Ние ќе продолжиме, како што кажав, доколку има и други вакви случаи да се делува. Не гледам загрозеност на ИПАРТ средствата и националните плаќања кои што ги имаме како држава. Утринава се огласи и од ВМРО-ДПМНЕ. Секој кој што ќе биде фатен во корупција или криминал, а при тоа ќе има докази за истиот, мора да одговара. Не смееме да дозволиме општеството да не биде мрачно како порано, кога луѓе како Заев, Љупчо Николовски, Груби, Филипче, Перпарин Бајрами, Ден Дончев, Рашковски и слични на ним, за кои има основани сомненија или пресуди за сторен криминал, шетаат слободно по улиците, велат од партијата. Директорот Стоилев беше фатен како прима подкуп од 400 евра. Тоа било првата рата од ветените 50.000 евра. Парите му ги понудил поранешниот министер за локална самоуправа и правда, Джевдет Насуфи, кој сега е сопственик на агрофирма во Струга. Стоилев заедно со уште 3 лица осомничени за давање и примање подкуп добија 30-дневен притвор. На 5 осомничената па кривичниот суд ја определи мерка куќен притвор. Од судот кажаа дека притворите на 4 од осомничените им се изречени поради опасност од бегство, можноста за влијание врз сведоци и повторување на делото. Мартин Арсов, Сител телевизија. Новите македонски учебници по историја за 5 и 6 одделение им се дадени на увид на бугарските историчари на последната средба на мешовитата комисија одржана пред 2 дена, која заврши вчера. Од македонскиот тим не откриваат дали бугарите имат забелешка на нив, туку кратко соопштуваат дека со оглед на новата реалност се разговарало околу идниот пристап и методологија во однос на дискусиите околу учебниците.
Бугарските историчари пак велат наспротив декларативниот став за ефикасна работа на комисијата биле потврдени разликите во разбирањето на нејзината природа. Учебниците што се доставени се истите кои од годинава се во настава за учениците, а одобрени од Бирото за развој на образованието и од МОН, вели министерката Јаневска. Македонскиот тим историчари дел од комисијата со Бугарија доставиле на увид нови учебници за историја и општество за 5-то и 6-то оделение на вчерашниот состанок кој се одржа во Скопје. Без конкретни информации дали бугарската страна ги побарала овие учебници на увид и дали имаат забелешки за содржината, во соопштение од македонскиот тим се наведува дека за време на средбата од македонска страна беа доставени нови учебници за историја и општество за 5-то и 6-то оделение. Со оглед на новата реалност на средбата се разговараше околу едниот пристап и методологијата во однос на дискусиите околу учебниците. Дискусијата по оваа тема ќе продолжи на следната средба. Нагласуваме, македонскиот тим низ својот проактивен пристап за градење на доверба продолжува кон изнаоѓање на одржливи решенија врз основа на взаемно почитување на сувереното право на другиот за различна перцепција кон минатото, стои во соопштението. Бугарските историчари во соопштение за тамошните медиуми изјавиле дека наспроти позадината на декларативниот став на колегите од Македонија за ефикасна работа на комисијата, беа потврдени разликите во разбирањето на нејзината природа. За да се надмине сериозниот застој и да се обезбеди време комисијата да ја заврши својата работа, бугарската страна предложи одржување на дополнителен состанок преку интернет на почетокот на декември. Учебниците кои се доставени на средбата се оние кои од годинава се во наставна програма на учениците, а одобрени од Бирото за развој на образованието и Министерството за образование и наука, вели министерката Весна Јаневска за Сител. Обврска е на двете страни, и на македонската и на бугарската, да си ги достават на увид учебниците по историја, за да се утврди дали има некакви недоразбирања. Ови учебници се ги доставени на увид, МОН и јас како министер до сега никогаш не сме добиле никакви ниту препораки, ниту информации од работата на мешовитата комисија. Од тука немаме ни никаква обврска, нешто да направиме во врска со учебниците. Токму учебник по историја и општество за 5-то оделение во 2023 година, само неколку дена откако беше објавен и доставен до учениците, беше повлечен од настава поради утврдени грешки и содржини, што не одговараа на барањата од наставната програма. На последните состаноци со сменет македонски состав нема постигнато никаков напредок. На претходниот состанок македонскиот тим историчари на увид го доставил и учебникот по историја за 7-мо оделение. Претходниот состав на историската комисија предложи по 5 препораки за надминување на историските разлики и недоразбирања меѓу двете земји. Од македонска страна има 5 препораки за бугарските учебници за 5-то оделение и исто толку бугарски препораки за македонските учебници за 6-то оделение, кои го третираат античкиот период. На тогашните средби дадени се и препораки за заедничко чествување на Свети Кирил и Методи, Свети Климент, Свети Наум и Цар Самуил. Тоа беше и последниот исчекор во мешовитата комисија. Представените нови учебници по историја за 5-то, 6-то и 7-мо оделение ќе бидат дискутирани на следната средба на комисијата на 11 и 12 декември во Софија. Ивана Соколовиќ, Најдова, Сител телевизија. Има ли излез од ќорсокакот во евроинтеграциите по извештајот на Европската комисија? Дали клучот лежи кај Радев? Дали договорот за железничкиот тунел ќе ги затопли односите помеѓу Софија и Скопје? Заедничката комисија за историски образовни прашања помеѓу политиката и фактите. Тема на денот со поранешниот амбасадор во Бугарија Маријан Ѓорчев. Вештачката интелигенција нема да ги замени лекарите, туку ќе им помага. А дигитализацијата на македонскиот здравствен систем ќе значи податоците да го следат пациентот низ системот, а не обратно. Болни со куп медицински белешки одат на преглед од една во друга клиника. За хируршки интервенции има листи на чекање, а специјалисти ги немаат сите податоци за пациентите. Ова е реалната состојба во македонскиот здравствен систем, кој може да стане ефикасен со целосна дигитализација. Следењето на светските трендови и дигиталната трансформација според министерот за здравство
ке значи дека податоците ќе го следат пациентот, а не обратно. Една добра база за дигитализација, дигитална трансформација на здравството веќе постои кај нас, само треба да се надополни со други компоненти, елементи и да имаме здравствен систем кој што секој од нас папката за нашето здравствена картичка ќе имаме на наш мобилен телефон, а не да трчаме уште еднаш со папки, со кеси, ако памтите порано нашите родители одеа и чека пред доктор. Примената на вештачката интелигенција пак ќе овозможи анализа на голем број на медицински податоци, навремено откривање на ризици и препораки за превентивни мерки. За сега здравствените работници не стравуваат дека ќе ги замени нивните работни места, туку дека ќе им помогне во подобар третман на болните. Тие се алатки кои што подигнуваат интеракција помеѓу здравствениот систем и пациентот, и целта на тие алатки не е да се менува доктор со машина или со алгоритам, туку тие да бидат алатки кои што ќе помагат и ќе носат здравствени услуги кои што ќе бидат во реално време, попрецизни и достапни од секоја точка. Идејата на медицината е да преку користењето на вештачката интелигенција се намали и грешката на лекарот меѓу другото и да се направи подобрување во имплементацијата на диагностички протоколи, терапевски протоколи и така натака, така да сум за тоа меѓутоа со голема доза на внимавање и употреба на сите овие параметри. Пред да настанат дигиталните трансформации во здравствениот систем, надлежните најавија дека следниот период ќе објават со колкав и каков кадар располага македонското здравство. Овие промени и следењето на светските трендови беа дел од дискусиите на Саемот за медицина во организација на Комората за приватно здравство. Сања Димитровска, Сител телевизија. А во Штип се подготвува центар за рана рехабилитација на деца со попреченост, кој треба да работи во 2 смени по 4 часа и кој ќе биде прв од таков тип во земјава. За таа намена се преадаптира простор во средното текстилно училиште, но предизвик ќе биде се обезбеди и соодветен стручен кадар. Пред да се реновира и преадаптира просторот наменет за центар за лица со попречености во средното текстилно училиште во Штип, треба да се обезбеди стручен кадар кој ќе работи со децата со посебни потреби. Исто така, управниот одбор или раководителот на центарот треба да биде од редовите на родителите на децата, кои оваа функција ќе ја извршува и бесплатно, смета Зоран Јалков, татко на деца со аутизам. Рана рехабилитација на дечињата значи работа логопеди, дефектолози, физиотерапевти со овие дечиња и други стручни луѓе, и многу е битно и негуватели кои што пред се човечката нишка ќе имаат спрема овие деца, значи многу битна терапија со игра и љубовта. Овој центар кога ќе профункционира, ќе биде прв од ваков тип во Македонија, а родителите инсистираат да има и видеонадзор за да се следи работата со децата. Ќе работи во 2 смени по 4 часа. 4 часа не е скратено работно време, барем во тие 4 часа. Ние би сакали и 8. Значи има родители што работат по 8 часа. Меѓутоа во тој случај многу помалку деца би опфанил и ќе ги замориме за родителите од почеток за разбивање, затоа што за сите барем малку. Значи до сега немавме ништо, барем 4 часа би било во прво време и джекпот за нас. Следен чекор ќе биде отворење на центар за младинци, во кој тие би сеоспособиле да работат на производство на екоздрава храна. Кој што ќе ни биде даден од швајцарски водители, тие го имаат развиено, и тие го имаат низ Швајцарија, имаат такви веки предпријатија кои што се општествено помогнати. Целта е децата и младинците да бидат активно вклучени во сите сфери, да не бидат на издршка, туку и самите да можат да придонесат на свој начин во општествениот живот. За Сител, Трајан Ристовски. Вкупните приходи од наплата на патарина за првите 9 месеци од годинава изнесува 58 милиони 725.000 евра, информираат од јавното предпријатие за државни патишта. Во септември годинава прометот на наплатните станици изнесува 402 милиони денари, а во летните месеци кога е највисока фреквенцијата на возила, биле инкасирани 494 милиони во август, 470 милиони во јули и 400 милиони денари во јуни годинава. Најпрофитабилна е наплатната станица Романовце, а најниски се приходите на Кадрифаково. Од јавното предпријатие велат дека електронската наплата достигнала 35% од вкупните патарини.
Во градскиот парк во Скопје се одржува саем на храна како уникатна можност да се вкусат домашните производи и специјалитети. Под мотото "Вкусија традицијата преку домашна здрава храна", саемот ги промовира производите македонско најдобро, што представува синоним за квалитет. Денеска тука можеме да ги вкусиме вистинскиот, автентичниот, традиционалниот вкус на македонската храна. Токму оваа храна е произведена од нашите полиња и преработена од рацете на нашите македонски земјоделци. Би сакал да нагласам дека кампањата Македонско најдобро представува повик до сите нас да ги препознаеме, да ги цениме и да ги поддржуваме македонските земјоделски производи. Главните цели на оваа кампања се да го зголемиме и зачуваме домашното земјоделско производство, да обезбедиме просперитет на руралните средини и подигање на свеста за квалитетот, автентичноста и значењето на домашните производи. Кога избираме македонско, ние не избираме само квалитет, ние ја поддржуваме домашната економија. Растот на цените ги редуцира посетите на граѓаните и туристите на угостителските објекти. Понатамошниот драстичен раст на угостителските цени, кои за една година се зголемија за 3,9%, според експертите може негативно да се одрази врз бројот на посетители, посебно во Охридскиот туристички регион. Позитивно е што туристичката сезона во Охрид се продолжува. Се поскапо седнувањето во ресторани и кафеани. Ако порано почесто се седнуваше на ручек, со последните поскапувања тоа станува луксус. Цените на угостителските услуги во октомври во однос на истиот месец од претходната година се зголемени за 3,9%, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Добрите познавачи од областа на туризмот сметаат дека не смее драстично да се зголемуваат цените, бидејќи тоа се одразува негативно врз бројот на посетители. На почетокот направивме една опсежна анализа во делот на Booking.com, во делот на оние резервацијски системи, каде што во јуни месец, односно веднаш по мај месец, веднаш по великденските празници, беше евидентно дека цените беа многу високи, па наеднаш дојде до на дампинг цени, се намалија цените, но резултатите и ефектите беа малку задоцнети, значи требаше околу месец дена да поминат за да може тоа да резултира со ефектуирање на тие одлуки кои што се донесоа. Лекција да се научи, значи не смееме никогаш драстично да ги зголемуваме цените, тоа веднаш се одразува негативно и трендот навистина се намалува во делот на туристичките посети и ноќевања. Позитивно е тоа што за разлика од минатото сега имаме продолжување на сезоната во главниот туристички центар, но неопходно е формирање на локални, регионални и национална туристичка организација. Не смее да има вакви драстични флуктуации, односно вакви контрасти. Се што се прави треба да се прави постепено и пред се тука можам да кажам дека се уште не постои едно тело на локално, регионално и национално ниво кое што би можело, односно повеќе тела кои што би можеле да бидат како еден чадор во делот на туристичките текови. Инаку кумулативно, во периодот јануари-октомври 2025, според Државниот завод за статистика, цените се повисоки за 5,1% во споредба со истиот период од 2024 година. Нина Ритоновска, Сител телевизија. Од партиските пресконференција бележиме таа на ВМРО ДПМНЕ, од каде уште еднаш подсетија дека СДСМ доживеал историски дебакл на изборите. Од партијата сметаат дека владењето на Филипче и Заев ја доведе партијата до колапс, со освоени само 6 општини и 126.000 гласови за околу 230 советници. Истовремено ги изгуби и своите некогашни бастиони, велат од партијата. Се дури СДС е управувана од дуото Филипче Заев, партијата е далеку од било каква можност за прогрес, консолидација и реформација. За СДС неопходен е прекинот на папочната врвца со Филипче и Заев, ако сака политички да преживее. Доколку СДС сака да го продолжи својот политички опстанок, Филипче треба да си поднесе оставка. Македонија има потреба од силна опозиција, надвор од периметарот на Филипче и Заев.